Пред оваа посета ме праша зошто доаѓам во Скопје, што е причината за моето доаѓање, затоа што како што знаете во минатото моето доаѓање се должеше на некоја итна состојба, меѓутоа мојот одговор беше видете постигнавме многу и не сакам да го дадам впечатокот дека Брисел повеќе не ја следи состојбата во земјата и дека не сме фокусирани на развојот на настаните тука во Скопје. Сосема спротивното. Јас мојата лична мисија сметам дека ќе биде постигната ако навистина почнеме со преговорите. Мислам дека веќе постигнавме многу, но сега е важно да се истрча последниот километар или пола километар, значи да се заврши овој маратон, нешто да се направи и со задоволство ги слушам за различните проекти и активности кои се преземаат за да се постигнат резултати што ќе ни овозможи да дадеме позитивна препорака. Јас и мојот тим сме посветени на ова и сакаме на почетокот на следната година тоа да се случи за да може да се овозможи следниот чекор и да одиме напред со препораката. Сега сме повеќе сигурни отколку што бевме во минатото дека нашите држави членки позитивно ќе одговорат, односно ќе дадат одобрување за ваква препорака. Во Брисел имавме добар состанок на министрите за надворешни работи на државите членки на Европската Унија. Вашиот министер и заменик председателот на влада Османи беа таму и може да се уверат дека представниците на нашите земји членки сега позитивно гледаат на состојбите. Работите одат во добра насока, меѓутоа треба уште да се работи и како што кажавте председателя на влада, реформата на разузнавачките служби, на судството, на јавната администрација се области каде ни се потребни конкретни резултати до крајот на годината. Бев уверен дека Собранието веќе има своја агенда за постигнување на овие цели, но важно е и опозицијата да ја одигра својата улога и да биде одговорна. Како што јас долго сум во политиката и не сум наивен, иако се трудам да ја зачувам својата наивност. Меѓутоа, ако се работи за цел од национално значење и ако се работи за евроатлантската перспектива, европската перспектива на вашата земја и ако е тоа национална цел неколку пати изразена од клучни фактори и поддржана од 75-80% од вашата јавност, очигледно е дека целта може да се постигне доколку сите одат во ист правец. И затоа ги поттикнувам особено опозицијата, сите партии да ја одиграат својата улога. Улогата на опозицијата е да биде критична, но во овој случај барам од нив да бидат дополнително критични, конструктивно критични, за да се постигнат сите рокови и датуми за кои се договоривме, а со цел да се постигне потребниот напредок. На крајот, она што сакам да го нагласам како важно е следново. Прифаќам дека и гледам дека има промени во земјата, промени кои се неопходни заради изменетата политичка средина. Мислам дека постигнавте голем напредок во вашиот развој како земја, служите како пример за регионот и ви благодарам за вашата поддршка на регионалната соработка, која што е апсолутно потребна за да сите земји во регионот постигнат напредок. Исто така е важно сите вашите активности, сите ваши одлуки да се засноваат на заслуги
кога станува збор за личните квалификации на луѓето и заслуги кога станува збор за одредени одлуки кои ние треба да ги донесеме. Ние сметаме на вас заедно, ќе повторам, заедно постигнавме многу. Мислам дека неколку пати докажавме дека се залагаме, дека Европската Унија се залага за европската перспектива на вашата земја и не се сомневам дека таквата перспектива може да се постигне и како што го слушна во септември оваа година председателот на Европската комисија, сите земји во регионот имаат европска перспектива и ова создаде нова динамика и врз основа на оваа динамика можеме да сметаме на следното председателство на Европската Унија. Следната земја која ќе го преземе председателството на Европската Унија, Бугарија, со која што многу брзо постигнавте договор за добрососедски односи. Бугарија цврсто се залага за интеграцијата на земјите од Западниот Балкан во Европската Унија и ги познавам луѓето од Австрија многу добро. И Австрија исто така се залага за ова европска перспектива на земјите од Западниот Балкан, исто како и Романија. И ова е навистина позитивен момент и една шанса која е од година и пол, која што треба да ја искористиме и затоа сметам дека граѓаните ќе можат да го добијат тоа што го заслужуваат, јасна европска перспектива. Времето ни дозволува 3 прашања. We have time for 3 questions. Имаме време за 3 прашања. Прво им даваме збор на нашите гости од Австрија, Мартина од Вернер Цајтунг. Добар ден, Мартина Чарновска од австријскиот Вернер Цајтунг. Зборувавте за деблокирање на патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО, но се уште е тука пречката која поставува Грција. Зошто сметате дека тоа ќе се промени? Период има одлични пријателски односи помеѓу Македонија и Грција. Интензивните посети и комуникации кои што постојат меѓу овие две земји, кои што не беше случај во минатото, се најголемата причина за позитивната клима, која што ни дава оптимизам дека треба да го искористиме моментот и конечно да се решава ова прашање. Јас верувам, а тоа го добиваме како информации, дека и од грчка страна, помеѓу медиумите, помеѓу граѓаните, исто така позитивен моментот и позитивна атмосферата. Сето тоа ни дава за право, како сериозни политичари, да го искористиме ваквиот позитивен момент и конечно да се изнајде решение на овој проблем кој што Република Грција го има со нашето уставно име. Милка Смилевска, Ал Джазира. Господин Хан, има информации дека во Брисел се подготвува документ, стратешки документ со кој се предвидува Србија и Црна Гора да станат полноправни членки на Европската Унија до 2025 година. Како ова да го разбере Македонија? Дали е таа изоставена од оваа група земји и дали може да се надева и Македонија да стане полноправна членка на Унијата до овој период? There will be a document. Ќе има документ, меѓутоа тој ќе се однесува на сите 6 земји од регионот, значи не се прави разлика не се издвојуваат тие две земји кои што ги спомнавте и останатите земји, затоа нагласив и укажав на говорот на господинот Јункер, стратегијата која што најверојатно ќе биде објавена во февруари следната година ќе ја опфати европската перспектива на сите 6 земји од регионот. Повелете. Инвестирате многу во напредокот на нашето општество. Дали исто инвестирате исто такви заложби за етничка еднаквост. Мислите на законот за јазици? Може да го... Да, секако.
Мислам дека ова е многу разумно барање, но како што кажав и во билатералните денешни разговори и минатиот пат кога бев, мислам дека властите треба да направат приоритети, да ги определат како приоритетни оние области каде што ќе добијат позитивни оценки според постигнувањата. Ако се усвои законот за јазик во следните неколку недели, врз основа на препораките неформално од Венецијанската комисија, тогаш е во ред. Меѓутоа, она што е сега важно е владата владата и другите фактори во земјата се фокусираат на законите и условите кои што се релевантни за добивање на позитивна препорака. Законот за јазик не е дел од она што е договорено во овој контекст, но уште еднаш ќе кажам како во Брисел ние се залагаме за тоа, но она што е сега важно е да се работи на она што итно треба да се сработи. Ако може да се исполни тоа во ред, меѓутоа ако има потреба да се дефинираат приоритетите, тогаш приоритетите треба да се дефинираат според националните интереси.